Информатичко-технолошкиот центар на УГД е опремен со најсовремената информатичко-телекомуникацијска и телефонска опрема која што овозможува континуиран проток на информации и поврзување на сите единици на универзитетот во едно компактно и мултифункционално информатичко јадро. Сето тоа наоѓа огромна примена во креирање и имплементирање на наставата на еден нов, модерен и функционален начин. Овде нормално се вклучени електронското пријавување на испити, електронското оценување, односно електронскиот индекс, кој што е во чекор со експанзијата на новата ера на информатичката технологија. Информатичко-технолошкиот центар на УГД исто така дава поддршка во наставата која што се изведува во училниците со класична, меѓутоа и со современа аудиовизуелна мултимедиска компјутерска опрема. Во сите овие современи информатички алатки спаѓаат електронскиот индекс, инфокиоскот на електронскиот индекс, електронската библиотека, студентската епошта или имејлот на студентите кои што го користат, електронскиот распоред, репозиториумот, електронското учење и е-календарот. Предпоставам дека овие представки е за многу скоро време и нема потреба да ги користиме, затоа што самиот универзитет станува препознатлив дека сите алатки кои што е можно да се користат во електронска форма. Од електронскиот индекс ни доаѓа Ристе Тимовски, кој што е раководител на овој оддел за електронски индекс. Клучно е што секој наш студент при самото запишување добива така наречен е-профил или можност да преку истиот ги користи сите придобивки и алатки кои што универзитетот ги нуди на своите студенти. Јас уште на почетокот би извоела, верувам дека колегите со мене ги се сложат дека според она што го нудиме како е-алатки и олеснување на животот на студентите, предничиме во многу чекори во универзитета и во државата. Јас верувам дека ако продолжиме да работиме со оваа енергија, тоа ќе биде така и во долга иднина. Ако до пред малку ја следевте презентацијата за платформата за електронско учење, како комплементарна на истата, е и платформата за електронскиот индекс. Односно, ако електронското учење ви е базична платформа, околу која гравитирате во смисла на учење и сите процеси кои што истото ги влече, електронскиот индекс е платформа која што ги организира и автоматизира административните чекори, кои во рамките на вашето студирање е потребно или облигаторно да ги реализирате. Што е електронскиот индекс? Јас би се надоврзал уште еднаш на оно што професор Граве го кажа, како што сите, верувам, со мали исклучоци имате свои профили на популярните социјални мрежи и други платформи, исто така, ние ви овозможуваме такви профили или пантан на истите во рамките на нашите платформи. Тоа значи дека во рамките на електронскиот индекс секој студент има свој профил, добива при своето запишување профил и кој што популарно е да го нарекуваме електронско досие или е-индекс на студентот и сите активности понатаму во текот на студирањето ги реализира исклучиво преку електронскиот индекс. Со тоа е напуштен, верувам, голем број од вас веројатно имаат и информација за тоа, оној стар концепт на реализирање на активностите, административните активности на шалтерот на студентска служба, односно преку овој профил ние се трудиме сите активности да ги канализираме, да можете да ги реализирате преку истиот, буквално преку било која точка со пристап на интернет, дали е тоа вашиот мобилен телефон, вашиот компјутер, таблет и така натаму, од било кое место, дали е тоа во градот каде што студирате, некаде сте на одмор или било каде. Секако дека при реализацијата на овој систем, основно начало од кое што се водевме во текот на имплементацијата и се водиме и натаму е да имаме задоволни студенти, бидејќи девизата и на универзитетот е дека студентот мора да биде секогаш во центарот на нашето внимание. Оно што, да речам, се придобивки од имплементацијата на овој систем се навистина бројни. Јас на слайдот имам наведено само неколку од нив. Едно од, да речам, за мене круцијалните е што го минимизираме факторот на грешка, односно ја исклучуваме колку што можеме она комуникација административна дела, комуникација со службите на универзитетот и оставаме повеќе простор на студентите да се фокусираат токму на учењето и на сите оние активности кои што значат стекнување на одредени знаења, вештини и способности што се предвидени со студиската програма. На тој начин сакаме вниманието кој што ќе го трошите и го трошите, бидејќи овде имате кои студенти, на административни активности го сведаме буквално на минимум. Еве како една паралела, ако јас за време на моето студирање кое што беше пред некои десетина години, морав да одам во универзитетот во кој што студирам во Скопје само за да пријавам испит. Денес на дел од вас, а и на нашите идни студенти, да појасниме дека истото, како и сите други активности, се прави буквално од дома преку вашиот мобилен телефон.
Значи, што е електронскиот индекс? Тоа е веб платформа, апликација во која што сите наши студенти имат свој ресурс или свој електронско досие и преку него ги реализираат, веројатно, оние активности кои што е доправа за оние кои што ќе бидат студенти, ќе бидат секојдневие. Ако активностите ги базираме во главно на, да речем, три основни чекори кои што студентите мора да ги преземат во текот на студирањето за да имаат континуитет во истото, а тоа се почетокот на семестарот, популарно помеѓу средношколците како полугодие, крајот на семестарот, што се практично упис и заверка, и пријавувањето на испити и полагањето на испити како момент, кога се валоризира знањето на студентите, сите други активности се базираат токму од овие три базични. Наследот се прикажани, значи неколку, повеќе, од активностите кои што во целост можете да ги реализирате преку вашето електронско досие. Значи, освен овие три базични што се упис и заверка на семестар или постаро полугодие, и привоје на испити, тука се активностите поврзани, веројатно во моментот кога ќе стигнете на крајот на студиите, поврзани со привојањето и полагањето на завршниот или конечниот испит, електронски консултации како можност за е-комуникација со вашите предметни професори и асистенти, електронска огласна табла на која што нашите служби постојано ве и ќе ви информираат за сите активности поврзани со испитите или по-генерално, електронска евиденција на вашето присуство на предавањата и вежбите, електронското оценување како е веројатно една клучна активност во која што се вклучени вашите и ќе бидат вклучени вашите предметни професори и асистенти. И тоа буквално и тие можат да го прават врз основа на одредени регулативи од секаде каде што имаат определен безбедносен пристап 24/7/365 во годината. И овде би го издвоил исто така електронското плаќање, односно новините во смисла на плаќањето кое што студентите може да го прават за сервисите и услугите кои што ги добиваат од универзитетот, со што комплетно е исклучен, а и процентуално ќе видите понатаму на график, моментот дека студентот мора за одреден сервис или услуга, како што е, например, перевоенето на испит, да оди во институција за платен промет, како што се банките и поштите, да реализира одредена уплата и да приложува физички документации за како потврди за уплатата во рамките на нашите служби. Тоа е комплетно практично исклучено кај нас. Како изгледа, еве на неколку следови ќе покажеме неколку интерфейси, форми во рамките на профилот на секој од студентите. Јас би напоменал тука дека мислам некаде од октомври во целост ќе стартува истото ова решение и за вториот циклус на студии, а се надевам во блиски дни и за третиот циклус на студии, со што целосно ќе ја покриеме нашата работа. Секој профил, значи на студентот, пандани на вашите профили на социјалните мрежи и другите платформи, ги содржи неговите лични податоци, податоци за студиите, не знам колку ќе успеете да видите на слайдот. Значи, податоци за студиската програма, факултетот на кој што сте запишани, моменталното ниво на освоени кредити, просечна оценка и се оно што го карактеризира вашето студирање до моментот на преглед на самиот профил. Понатаму преглед на вашите до моментот на преглед реализирани семестри, значи кои курсеви сте ги запишале, каков е статусот со истите или предмети, дали се положени или не, кога е тоа направено и слично. Како што кажав, клучните активности, трите клучни активности сами ги реализирате преку електронскиот индекс, може да ги реализирате, тоа се уписот на семестарот, каде што практично на почетокот на секој од двата годишни семестри, вие се определувате онаму каде што имате избор за тоа кои изборни предмети или курсеви ги слушате во рамките на семестарот, со што оваа информација стигнува во истиот момент до сите тангирани, да речем инстанции, кои што се професорите, кои што од тој момент натаму ве гледаат дека сте активни на курсот кај нив, ве бележат, како се вика, во текот на евиденцијата на вашето присуство и другите активности, и на крајот добиваат привилегија да и да ве оценат по завршувањето на курсот. Освен уписот, на крајот на семестарот сами правите и заверка, во зависност од стекнатите активности, освоените поени и сите правила кои што важат од тек и се имплементирани и се подкрепени со нашите акти и правилници за студирање на сите циклуси на студии, со тоа сами го означувате крајот, во конкретно определени рокови за кои што ние постојано ви информираме преку сите наши медиуми, освен електронскиот индекс, тука се и електронската пошта, како што кажа професорот, електронското учење, нашиот активен Facebook профил, на крајот ќе ви покажам нашата адреса. Но, следите ја гледаме формата во рамките на електронскиот индекс за привоени на испити.
Што значи тоа? Од секој од курсевите кои што го слушате во рамките на семестрите, доколку се стекнете со определен со право истото да го правите, во наменски сесии или термини во текот на годината, вие се пријавувате за полагање на тие завршни испити. Тоа што треба да го направите е буквално само да кликнете за кој испит сакате да се пријавите и да следите кога практично морате да се појавите на реализацијата на тој завршен испит. Целокупната администрација, информацијата дали сте се пријавили или не и можноста да се дали можете да се пријавите или не, се грижи за целото тоа се грижи самиот систем автоматски, повторно ќе повторам 24/7 365 денови во годината. Повторно ќе се надоврзам. Значи и по мене лично еден од најголемите успеси на овој систем е можноста да се платат услугите кои што универзитетот ги нуди на студентите или активностите кои што мора да ги реализират со платежна картичка, буквално од било која банка, домашна или странска. Ако некој од вас купил било што некогаш преку интернет, сосема е исти начинот на реализација на овие плакења со тоа што овде би го споменал така наречениот prepaid концепт, кој што важи во рамките на електронскиот индекс, тоа е дека прво студентот мора да плати за одредена услуга, а потоа тие средства практично да ги искористи. Сите уплати кои што ги реализира студентот во текот на како се вика користењето на овој модул има можност како кај класично електронско бакарство, повторно ќе повторам оние кои што имаат искуство, да ја гледа својата така наречена виртуелна сметка, односно можноста, односно искористеноста на средствата до тој момент. Еве ако е да речеме одреден репер, а за мене и за одредени институции е, ние правевме одредена анализа колку во пазарот на електронското плаќање на Република Македонија учествува само Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Значи овде зборуваме за пазар во кој што освен УГД се да речеме и компанија од брендот на Т-мобиле, ЕВН и така натаму. Јас би ви пренесол информацијата дека Универзитетот Гоце Делчев е во топ двете компании, двете институции практично во рамките на Република Македонија по бројот на трансакции или електронски плаќања што се прават во рамките на институцијата. Ако го земеме во предвид фактот дека едната од тие топ 2 е компанија која што има стоти цилјади корисници, а ние сме универзитет кој што има практично околу 10 до 12.000 постојано активни студенти во прв циклус на студии, мислам дека бројката говори сама за себе. И од графикот може да се види дека од вкупните плаќања што ги прават нашите студенти, најголемиот дел, односно околу 90% отпаѓа токму на начинот е комерција, односно плаќање на услугите со електронска картичка. Тоа буквално ги надмини нашите очекувања, кои што на почеток беа некаде помеѓу 60-65%. Од неодамна воведовме уште еден начин на плаќање на услугите во рамките на електронскиот индекс, а тоа беше како одговор на бројните бајања кои што ги имавме од студентите, да за услугите кои што практично мора да платат и веќе дошле во рамките на нашите објекти, студентска служба, инфоцентр и така натаму, а немаат картичка за плаќање, ние им овозможиме тоа да го прават на лице место. За таа цел интегриравме така наречени платежни терминали во кои што студентите буквално вметнуваат готовина или кеш и на истиот prepaid концепт имаат можност за дополнување на нивната виртуелна сметка и можност да ги користат услугите на универзитетот веднаш после тоа. Значи ова е примерот како изгледа вашата виртуелна сметка. Имате постојано увид за сите уплати кои што сте ги реализирале во текот на студирањето по приходни шифри согласно со нашите законски државни регулативи, колку од нив се уплатени и кога, колку се искористени, а колку се расположиви. Во рамките на системот функционира и така наречен SMS центар. Нашите тековни студенти веројатно веќе имали искуство, а тоа е дека преку тој SMS центар се праќаат персонализирани пораки со кои што нашите студенти се постојано информирани за сите важни датуми во текот на нивното студирање од административен и евентуално и друг аспект, како што се термини за полагање на испити, термини за упис, термини за завркање семестар и така натаму. Ова веќе го кажавме, значи електронскиот индекс е практично конвергентен систем, значи конвергира сите активности
со одредени регулативи кои што се вградени во него, на сите кои што гравитираат околу и од страна на студентите, тоа се студентите, професорите, асистентите, административниот кадар, менеджментот на универзитетот и така натаму. Сите тие категории на, еве технички ќе се изразам, крајни корисници, работат и реализираат одредени активности во еден систем 24/7/365. За дел од нив, многу мал дел, се грижат реална екипа, реални лица, ама најголемиот дел практично е целосно автоматизиран и во целост со одредени проверки се грижи сам за себе. Ова се некои статистики кои што ги генерирахме на 22-ри, чисто да се добие еден впечаток за големината на електронскиот индекс. Значи, покажан е бројот на вкупно до овој момент креирани електронски досија на студенти од прв циклус на студии. Овде се буквално од целокупното наназад постоење на универзитетот, време трајање, независно од нивниот статус, дали се тековни, дипломирани или поинаку. Колку вкупно пријави за испит се креирани, колку записи за електронски трансакции постојат во системот, по било кој основ, дали се тоа уплатени преку институција за платен промет или поинаку и се искористени од рамките на студентите, значи тоа е една бројка од околу 3 милиони и 400.000 записи, колку пријави за проектни задачи и колку записи за семестрални активности практично постојат во електронскиот индекс. Оно што секој систем постојано мора да го носи или во паралел мора да го има за себе, зад себе е и одделот или екипа на луѓе кои што се грижи за системот и за неговите крајни корисници, а оние кои што се овде присутни тековни студенти веројатно веќе им е познато, тоа е УГД инфоцентарот, од каде што јас доаѓам. Во прилог на сајтот на слайдот се значи нашите контакт информации и во текот на работното време ние сме постојано за студентите овде за одговарање на сите прашања и решавање на нивни проблеми. А преку нашите виртуелни начини на комуникација, односно електронска пошта и профилот на Facebook, кој што може да го видите на слайдот, сме практично 24/7 достапни. Ако некој од вас, да речем, имал искуство да ме контактира преку тие адреси или нашот Facebook профил, неретко се случува да добие одговори доста навечер во текот на празници и така натаму. Јас ова би ја заокружил мојата презентација и доколку има прашања сега или после целокупното излагање, повелете.